Нашиот устав е устав кој што не овозможува функционална демократска држава. И ке го чуеме тоа. Го чувме од министерката француска, која многу убаво кажа, оти вие зборувате за пракса, како рече, failed state, не weak, значи пропадната држава, уништен политички систем, рече. И дали некој со пропадната држава може во овие преостанати две години, иако морам да кажам, Социјалдемократскиот сојуз и останатите коалициони партнери не се на власт само овие две години. Беа и во техничката влада, можеа да влијаат. Не беа сите преокупирани со преспанскиот договор. Требеше да работат социјална заштита, здравство, образование и така натаму. Значи, нашиот устав досега, овие 36 амандмани, не се занимавале со клучните конституционални проблеми. Со тоа треба да се занимаваме, а председателот е овластен предлагач на амандмани. Јас не велам дека во еден мандат може да се направи тоа, но важно е да се соберат македонските конституционалисти. Веќе од некој имам и таков предлог. Странски конституционалисти, за да видиме кои се оние точки во Уставот што оневозможуваат правна држава. Јас ќе ви кажам. Начелото на поделба на власт. Погрешно поставено. Трите власти треба заедно да живеат, заедно умираат. Значи, парламентарниот систем е заснован на рамнотежа на трите власти. Ако парламентот изгласа недоверба на владата, треба да си оди и тој. Ние сме една од редките земји која што има само инструмент на самораспуштање. Во моментов, заради тоа, заради отсутство на поделба на власта, ние немаме демократија. Ние имаме власт концентрирана не само во владата, туку само во премиерот.